Никола Клюсев е роден на 2 октомври 1927 година во Штип, како четврто дете на Емануел Мане Клюсев и Ленка Кавракова Клюсева. Татко му Мане бил кондурджија, надарен мајстор за чефли, стафелети и чизми, а мајка му цел живот се останала домакинка. Годините на детството и младоста ги поминал во тешки материјални услови, помагајки на семејството во домашни и полски работи. Голема љубов покажал кон класичната поезија и античката филозофија. Постарите штипјани го паметат како бистро и темпераментно дете. Како дете, добар, а беше многу жив вака. Со секој беше добар, ма бед праше. Сакаше да се науче, да чуе, да види, да интересува и слуша за се. Во училиштето близо соборниот храм Свети Никола завршува основно образование, а 1939 година се запишува во први клас на Штипската гимназија. Во гимназиските денови пишува поезија објавувана во училишните дзидни весници. По завршувањето на студиите во Белград, Никола често доаѓа во Штип во посета на своите роднини и пријатели. Како комши, многу фино живееме. Мајка му, татко му, исто поштуваме и ние ги поштуваме. Последен пат Клюсев беше во посета на родниот град Летово, кога библиотеката Гоце Делчев му организираше портрет 80 години живот и 60 години творештво.